Синоќа се одиграа натпреварите од втората вечер на турнирот во мал фудбал Малеш Куп 2024 во Берово. Во првиот меч, Електрик со 3:0 го доби натпреварот против екипата на Дајвен Казино Делчево. Во вториот меч, Паб Делчево со минимални 1:0 славеше над ресторан Алфи ОФК Карбинци. Во третиот натпревар, одново играше екипата на ресторан Алфи ОФК Карбинци, а во регуларниот дел ремизираше со екипата на Рентакар Мечи Митрашинци, играјќи 1:1, а во пенал серијата екипата од Митрашинци славеше со 3:4. Во последниот натпревар, Борово Стебло, Тони Синовите и Голд Пелет со убедливи 5:1 го декласираа тимот на Филда Коп. Еве и состојбата на табелата по двата дена. Вечера од 20 часот ОФК Малеш против Три реки и Петар Ком, од 20 часот и 35 минути Кариоки против Дајвен Казино Делчево, од 21 часот и 10 минути Контракшн против ресторан Алфи ОФК Карбинци, а во последниот меч ќе се соочат Манто Маријанчо против Деуц Фикс Двориште. Спортска мрежа од самите почетоци на овој турнир е медиумски покровител.